Престојното отпочнување со работа на градинките повторно го исфрли на површина повеќегодишниот горлив проблем со недостиг од градинки во Прилеп. Околу 450 деца ќе останат незгрижени, а новата градинка, која беше и предизборно ветување на актуелниот градоначалник и која требаше да биде готова најдоцна до годинава, уште не е ни почната. Локацијата, која непосредно пред изборите беше означена со табла, и денес е гола ливада, обрасната со трњe. Ова зад мене е локацијата каде што во текот на оваа година требаше да никне рекреативниот центар со затворен базен и секако детската градинка. Меѓутоа, освен оваа табла и 50 метри пат, овде ништо друго не сведочи дека до крајот на годинава ќе има изградено објекти, односно затворениот базен и детската градинка која треба да згрижи околу 380 деца. Директорот на Прилепските градинки Орце Тодоровски нема решение за сите деца. Се крсти во новата градинка, која засега е само во план. На листа на чекање имаме околу 450 деца. Тоа настојуваме да го подмириме и средиме со новата градинка што ќе биде изградена во населбата Точила. За 380 деца ќе биде таа. Градоначалникот Илија Јовановски во телефонскиот разговор за Алфа се правда дека доцнењето на изградбата на градинката било резултат на корона кризата. Сега нова најава за најава дека во ноември или декември ќе почнело копањето на темелите, што значи дека најрано дури наредниот септември прилепските родители ќе можат да се надеваат дека нивните деца ќе бидат згрижени. Па имаше проблеми околу проектирањето, ради коронава не работеа и ИЗИС, кај што имавме многу потреба од ИЗИС, од проектантскава куќа и сите тие, тоа беше причината. Ама, еве да бидам до крај искрен, година оваа време мислам дека ќе биде готова таа. Згора на ова, сместувањето во градинките на прилепските деца со доаѓањето на оваа власт беше поврзано и со низа афери, кога родителите бурно реагираа дека згрижувањето на децата се вршело според партиски клуч, јавно покажувајќи ги списоците, пошто директорот Тодоровски се обидуваше да се извади. Од доаѓањето на власт, оваа гарнитура има отворено само една градинка во основно училиште, но на простор кој веќе беше преадаптиран уште од претходната власт. Инаку во Прилеп има 10 градинки, шест во градот и четири во населените места.